Необходни се повеќе пари и подобри услови за развој на предприемништвото во земјава. Тоа е единствен начин за отворање на нови работни места. Ваква порака испратија домашните експерти и странските представници на стартот на глобалната недела на предприемништвото. Да се создадат подобри услови за развој на предприемништвото, а државата да одвои повеќе пари. Така ќе се креираат поголем број работни места. Ова е пораката од домашните експерти и странски представници на стартот на глобалната недела на предприемништво. Најголем број од работувањата се реализираат во приватниот сектор. Наша држава се уште е далеко во тој поглед. Од една страна се нудат многу слаби и недоволни услови за отварање на мали бизнеси, а од друга страна свеста кај населението е се уште неразвиена за предизвиците и поволностите кои ги носи собствениот бизнес. Силното предприемништво исто така и создава деловна клима која што помага на стартап фирмите. Ова вклучува радикални административни поедноставувања, подобрување на регулативата. Предприемачите се движечка сила за раст на националните економии. За поддршка на предприемништвото од буџетот се одвојуваат 5 милиони евра. Власта признава дека средствата не се доволни. Овој сегмент во нашата економија бележи над 99% од вкупниот број на регистрирани компании, работува околу 80% од вкупниот број на вработени во Република Македонија, остварува над половина од нашата трговска размена и од нашиот бруто домашен производ. Глобалната недела на предприемништво во земјава се одржува од 2004 година. Вакви манифестации има во 88 земји.